гледачи, добро дојдовте во најновото издание на емисијата Бизнес Лаб на ТВ канал Вест. Наредните минути ги посветуваме на актуелностите кои што се однесуваат во делот на економијата. Завршуваме со информацијата која што денеска на самитот, дигиталниот самит во Скопје, ја пренесе вице-премиерот за економски прашања Кочо Ангјушев, а поврзано со повикот за предпријатијата кои може да аплицираат за државна помош. Односно, повикот со кој домашните компании ќе можат да конкурираат за финансиска поддршка со мерките од третиот столп од владиниот план за економски раст, ќе биде објавен в среда на редната недела. Најави денеска вице-премиерот Ангјушев, како што потенцираше во тек на огласот по кој ќе следат и други за таа намена. Компаниите ќе може да аплицираат за добивање финансии. Прв пат оваа година утврдивме значителни средства за мали и средни предпријатија и веќе в среда ќе биде презентиран првиот повик за мали и средни предпријатија на кои државата ќе определи значителни средства за да им помогне на предприемачите, рече Ангјушев. Отприлика конкурсот кој што огласот кој што ќе биде распишан наредната среда треба да трае околу месец и половина, а потоа во периодот скоро 2 месеци евалуационите тимови треба да одредат на кои предпријатија, мали и средни предпријатија ќе им биде доделена државната помош. Во продолжение на емисијата Бизнес Лаб одиме на теми поврзани со царината и царинското работење. Македонската царина, предвадена, одбележа 26 години од своето постоење. Министерот за финансии Тевдовски при тоа најави дека ќе се донесат измени во Законот за намалување на царинските, во царинската проблематика и царинските казни. Истовремено, првиот човек на царината, пак од своја страна, Неод Джоко Танасовски, оцени дека овие законски измени ќе представуваат правичност во системот за казнување. Тој додаде дека еден од стратешките приоритети на царината е подобрување и поедноставување на царинското законодавство со цел олеснување на работата на малите и средни предпријатија. Во продолжение, интегралните нивни излагања на денот, кажани на денот на Македонската царина. Почитувани заменици министри во владата на Република Македонија, ваше екселенции амбасадори, почитуван директор Ѓоко Танасковски, почитувани представници на судската власт, почитувани царински работници, почитувани представници на медиумите, драги гости. Април е месецот на јавните финансии во Република Македонија. Пред 26 години, во април 1992 година, е донесен првиот буџет на Република Македонија, земјава се стекна со монетарно самостојување, а исто така е основана една од најважните институции во системот на јавните финансии, а тоа е Царинската управа. Освен одбележувањето на историскиот контекст, овие датуми имаат и друга намена. Денот на Царинската управа, исто така како и деновите на другите институции, треба да се посветени пред се на вработените во институциите. Трудот и залагањето на вработените треба да биде вреднуван секако секој ден од годината, но празникот служи символично да се заблагодариме и да им дадеме почит. Јас за тоа би сакал да искористам оваа прилика и да им се заблагодарам на сите царински работници и на оние кои денес работат во неа и на оние кои во текот на овие 26 години дале свој придонес во градењето на оваа институција. Царинската управа е чувар на финансиските интереси на државата. Управата се грижи за реализација на економските политики на владата на Република Македонија преку одржување и унапредување на конкурентен економски амбиент и предлагање и спроведување на мерки за олеснување на трговијата и транспортот. А секако дека царината е важна и во борбата против организираниот и прекуграничниот криминал, преку спречување на трговијата со фалсификати, недозволени субстанции и субстанции штетни за животната средина, како и недозволеното изнесување на готовина. Царинската управа на Република Македонија, како дел од подготовките за влез во Европската Унија, во моментот е насочена кон имплементација на новиот систем за обработка на декларации и акцизни документи. Целта е поедноставување и рационализирање на сите царински процеси и постапки преку имплементирање на електронска и безхартиена околина во Царинската управа и интегрирање со системите на Европската Унија.
Царинската управа успешно ги користи ИПА фондовите, преку европските фондови се финансираше надградбата на објектите за царинење на граничниот премин Табановце, односно се прошири и пренамени постојниот царински терминал и се изградија две коловозни ленти. Реализацијата на овој проект ќе придонесе за зголемување на пропусната мок на терминалот и забрзнување и олеснување на стоковата размена и транспортот долж коридорот 10. Модернизираниот граничен премин Табановце се очекува да се пушти во употреба во наредните неколку месеци. Кон крајот на 2018 година се очекува да заврши проектот реконструкција на објектите за царинење и инспекција на граничниот премин Ќафасан, исто така финансирано од ИПА фондовите. Со реконструкција на преминот долж коридорот 8 се создаваат услови за натамошно забрзување на прекуграничниот промет. Освен модернизација на премините, во унапредување на трговската размена од големо значење ќе бидат и активностите кои се преземаат за спојување на граничните премини со дел од соседните земји. Концептот со едно застанување на еден граничен премин, да се поминат граничните контроли на две држави, значително ќе ја забрза и олесни стоковата размена. Идејата за единствен граничен премин ќе допринесе за унапредување на регионалната соработка, ќе го направи регионот поконкурентно место за стопанисување и ќе влијае на трговскиот раст. Со цел олеснување на условите на бизнис заедницата и во интерес на македонските граѓани, а во согласност со програмата и приоритетите на владата на Република Македонија, подготвени се и законски измени за релаксирање на казнената политика. Во координација со Царинската управа се изврши сеопфатна анализа на казнената политика и се изготвија предлози за намалување на глобите, односно за нивно изрекување соодветно на тежината на сторениот прекршок. Секако, дека и многу работи и подобрување на царината треба да се направат и во иднина. Реформите во царината имаат и значајно место во програмата за реформа на јавните финанси 2018-2021 година. Во неа се предвидува и подобрување на постапките и услугите на царината, како и борба против царинските измами. А ќе се преземаат чекори кон уште поголемо забрзнување и олеснување на трговската размена преку воведување на концептот овластен економски оператор. Преку овој концепт ќе се обезбеди непречен проток на стоките и услугите во регионот за имателите на лиценци за овластен економски оператор. Почитувани, царината е како лична карта на државата. Таа е првата институција со која што некој што доаѓа од надвор стапува во контакт со земјата. Затоа е таа исклучително важна во градењето на имиџ за Македонија на европска и современа држава. Ќе бидеме посветени на спроведување на реформите во секторот царина, како и во вложување и стручна подршка за царинските работници и самата царина. Само така ќе одговориме на новите предизвици кои доаѓаат од брзата глобализација на трговијата и финансиските системи кои наметнуваат нови очекувања во борбата против нелегалните финансиски текови, организираниот криминал и даночната евазија. На крајот, јас би сакал уште еднаш да го честитам празникот на сите царински работници со порака дека само со посветеност и ентузијазам во работата ќе бидеме партнери на деловната заедница, сервис на граѓаните и спроведувачи на реформите кои ќе придонесат за олеснување на трговијата и транспортот и подобрување на имиџот на Република Македонија. Ви благодарам. Почитувани гости, почитуван министер за финансии, представници на владата, министри и директори, ваши екселенции, ценети партнери и соработници од деловната заедница и меѓународните организации, драги колешки и колеги, дами и господа. Денес е празник на царината. Во чест на сите оние кои што изминативе безмалку три децении храбро и неуморно работеа на донесување и спроведување стандарди и прописи кои треба Република Македонија да ја направат препознатлива во големото царинско семејство. Годинава, славејќи го царинскиот празник, се подсетивме малку на некои од овие храбри, пред се луѓе, кои кажувајки за она што им го одбележало минатото, можат да ни помогнат сега да гледаме подалеку. Тие не прават горди и сакам лично и во име на Царинската управа да им се заблагодарам.
Царинскиот празник традиционално е и ден кога го објавуваме и промовираме годишниот извештај за работата на Царинската управа во претходната година. Во него се содржани сите наши достигнувања во полето на наплата на царините и даноците, спречување и откривање на низа недозволени действија и активности преку заплена на дрога, непријавена стока, фалсификувана стока и заштита на интересите на општеството и на граѓаните. Борбата против корупцијата и поврзаноста со меѓународните организации и процесите секако за усвојување и примена на европското законодавство. Со оглед на тоа што извештајот е јавно достапен, а ќе биде дистрибуиран и за време на прославава, би сакал да потенцирам само неколку податоци. Во 2017 година Царинската управа по сите основи наплати вкупно 1,27 милиарди евра, што е за 86 милиони евра повеќе, односно 7,2% повеќе од 2016 година, кога биле наплатени 1,19 милиарди евра. По однос на наплатените давачки по видови за 2017, приходите од царината биле 5,7 милиарди денари, како приходи од ДДВ се наплатени 46,06 милиарди денари, додека како приходи од акциза во буџетот на Република Македонија се наплатени 26,31 милиарди денари. Успехот остварен при наплатата на приходите се должи на повеќе фактори, а пред се на зголемената финансиска дисциплина на сите учесници во трговијата, соработката со институциите кои вршат контрола на внатрешниот пазар, унапредување на системот за управување со ризик на Царинската управа при увоз, односно на така наречените насочени контроли, односно подобри резултати со помалку извршени контроли, како и подобрување на интерните контролни системи. Втора важна активност се откривачките активности на Царинската управа. Во периодот јануари-декември 2017 година спречени се 31 обид за шверц на околу 1304 килограми опојна дрога марихуана, екстази, хашиш, семе за марихуана, кокаин и хероин. Во 25 акции спречен е шверц на околу 270.000 парчи на цигари и 220 килограми режан тутун. Спречени се 51 обид на шверц на девизи и тоа на околу 545.000 евра. Спречени се 10 обиди на шверц на лекови на околу 56.000 парчина. Исто така, спречени се 157 обиди на шверц на 50.600 парчина, 25 тони и 222 литри разна стока. Сепак, како најважен сегмент што би сакал да го истакнам во оваа прилика е новата стратегија на Царинската управа што беше усвоена на почетокот на оваа година заради остварување на следниве цели: подобрување на законската и регулаторната рамка заради подобро справување со новите ризици и која треба да обезбеди работни практики за развој и сегментирање на ризикот, подобро таргетирање и подобра алокација на ресурсите; подобрување и прилагодување на работата на Царинската управа како одговор на новата динамика на синџирите на снабдување како резултат на рапидниот раст на електронската трговија. Се со поголемиот раст на електронската трговија се јави и подобра потреба за подобрување на постоечкото, поефикасно прибирање на податоци, таргетирање, проверки, разузнавање и меѓународна соработка. Подобрување на соработката со приватниот сектор преку поголемо признавање на доверливи трговци, што поголема примена на концептот на овластен економски оператор и продлабочување на партнерството со приватниот сектор. Олеснување на царинските стандарди и процеси во насока на поддршка на економскиот просперитет. Во царинското семејство постои изрека дека границите разделуваат, а царината поврзува. Во таа насока би сакал да истекнам дека клучни приоритети на Царинската управа
ќе бидат отварањето, односно спојувањето на граничните премини на Република Македонија со граничните премини на Србија, Албанија и Косово, преку така наречениот концепт на едно застанување. Заедничките гранични премини се силно средство за олеснување и забрзување на трговијата и тие се препорачани и во договорот за олеснување на трговијата на Светската трговска организација и во повеќегодишниот план за регионалната економска област во рамките на Берлинскиот процес за Западен Балкан. Во таа насока постои широка поддршка и посветеност од Министерството за финансии и владата на Република Македонија да сето ова се оствари што е можно побрзо. Накратко, со Србија сме пред формирање на работна група која треба да ги подготви сите законодавни, технички и организацијски подготовки за започнување на заедничкото царинење, а со Албанија исто така постои обострана желба за воспоставување на заедничен граничен премин на Кјафасан како резултат на новите инфраструктурни подобрувања што се во тек, а се финансирани од програмата ИПА проекти на Европската Унија. Сите овие иницијативи се силно поддржани како од владата на Република Македонија, така и од меѓународните организации и донатори, пред се Европската Унија, USAID, Програмата за контрола на извозот и граничната безбедност ЕКСБЕС, Меѓународната финансиска корпорација IFC и Светска банка, при што ја користам оваа прилика да изразам моја голема благодарност за оваа соработка. Еден од нашите важни приоритети во наредниот период ќе биде подобрување и елиминирање на сите нетарифни бариери во царинското работење, што ќе го реализираме преку новоформираниот Национален комитет за олеснување на трговијата. Досегашниот систем на издавање на дозволите, одобренија и лиценците на границата ќе биде елиминиран. На граница ќе се издаваат само необходните ветеринарни и фитодозволи според меѓународни стандарди, а сите други дозволи ќе се издаваат во внатрешност. На тој начин, значително, ќе го забрзаме движењето на стоките преку границата. Ќе се ревидира и модернизира едношелтерскиот систем ЕКСИМ за електронско издавање на дозволи за увоз и извоз преку намалување на потребниот број на дозволи за внесување на стоките што ја минуваат границата. Во периодот што следи, ќе продолжиме и со активности за намалување на бројот на документарни и физички контроли на стоките во царинската постапка, а ќе ги изголемиме контролите по царинењето, односно по царинските контроли и ревизии. Исто така, ќе го зголемиме учеството на поедноставените постапки во вкупниот број на спроведени царински постапки. Ќе го промовираме концептот на овластен економски оператор и ќе ги подобриме условите за работа преку модернизација на објектите за царинење и контрола. Еден од стратешките приоритети за нас е подобрување и поедноставување на царинското законодавство со цел олеснување на работата на малите и средните предпријатија и зголемување на конкурентноста и извозот. Поактивно ќе работиме на концептот на воведување на овластен економски оператор. Македонските компании ќе ги охрабруваме да се здобијат со статусот на овластен економски оператор, за да може да се вклучат во синџирите на снабдување во рамките на ЦЕФТА и да добијат меѓународно признавање. Со ова, тие ќе имаат помалку безбедносни и технички контроли, признавање на деловните партнери како деловни партнери во царинското, доверливи партнери во царинското работење, приоритетен третман при царинење и механизми за континуитет на деловното работење. Статусот на овластен економски оператор е меѓународно призната мерка за квалитет која укажува на тоа дека економските оператори во Република Македонија, производители, извозници, увозници, шпедитери, транспортери во меѓународниот синџир на снабдување се безбедни и сигурни и дека нивните царински контроли и процедури се ефикасни и усогласени. Новата ера на дигиталната царина значително го измени начинот на кој работи царината. Како крајна цел,
треба да придонесе за подобрена можност за комуникација на Царинската управа, односно обработка при царинење на стоките, прием и размена на информации, координирани гранични активности и соработка во областа на примената на законите. Иницијативата «Дигитална царина» има за цел да ги замени царинските постапки што се базираат на хартија со електронски постапки. На тој начин, создавајќи поефикасна и модерна царинска околина во согласност со глобалниот развој. Со фокусирање на дигиталната царина, ние како царинска управа ги сигнализираме нашите аспирации за понатамошно развивање на дигиталните решенија и услуги, правејќи го животот полесен за учесниците во царинската и надворешно-трговската постапка, за другите гранични агенции што се присутни на границата, како и за царинските службеници. Ние како царинска управа се стремиме за понатамошно усвојување и развој на нови технологии, како што се употреба на биг дата, односно бази на огромни податоци, со цел да се подобри оперативното работење, како и олеснување и подобрување на начинот на работа на царинската управа. Како позитивни примери за дигитална царина во нашата царинска управа, би го навел транзитното работење преку новиот компјутеризиран транзитен систем, со што воведовме електронски транзитни процедури, што е еден од условите за полноправно членство во Европската Унија. Пример дека системот добива се поголема важност и има поголемо огромно влијание на поедноставување на царинските постапки е бројот на обработени транзитни царински документи, што во 2017 година изнесувал 124.782 и е поголем за 112% во однос на 2016, кога биле обработени 58.805 транзитни декларации. Најзначаен чекор во дигиталната царина треба да биде воведувањето на системот за обработка на царински декларации и акцизни документи, што после многу одлагања и недоследности треба да почне да се применува од наредната година. Со него треба да се поврзат сите постоечки дигитални системи во една интегрална целина и воведување на електронска царинска декларација за сите царински постапки во увозот и извозот, како и електронско подесување и обработка на акцизни документи. Исто така, со овој систем ќе обезбедиме намалени трошоци на трговските трансакции, олеснето спроведување на договорите за слободна трговија и подобро управување и контрола. Ова, меѓу другото, ќе резултира и со поуспешна наплата на приходите, порационално искористување на ресурсите и поефикасна меѓународна трговска размена, во која трговците електронски ќе разменуваат информации со царината и останатите агенции и учесници во царинската постапка. Во рамките на градењето на капацитетите, царинската управа од следниот месец ќе воведе и нова платформа за електронско учење, што ја изработуваме со поддршка на Европската Унија. Оваа платформа ќе содржи 15 области за електронско учење и ќе опфати многу важни области од царинското работење, како што се царинска тарифа, вредност, потекло, транзит, увоз и извоз на стоки. Она што е најважно, што новото учење е бесплатно и достапно во било кое време. Во годишниот извештај за работа на царинската управа се представени многу детални информации и податоци, но позначајни достигнувања во изминатиот период би ги сублимирал во следниве неколку сегменти. Нов начин на царинење на брзите пратки преку воведување на информации пред пристигнување и значително скратување на времето на царинење на брзите пратки. Продолжено работно време и работно време во сабота. Значително подобрување на системот на изрекување на мандатни казни и воведување на правичност во системот на казнување. Подобрување и поедноставување на условите за добивање на одобренија на увоз за облагородување. Решавање на системот со текстилниот отпад. Потврда за успешната имплементација на сите овие активности се воспоставениот партнерски однос со учесниците во царинската постапка и фактор што во изминатиот период
Бројот на тужби и жалби кон Царинската управа е сведен на најниско можно ниво, односно и да не постои случај на тужби против Царинската управа. Со големо задоволство можам да кажам дека заедно со деловната заедница, која представува наш стратешки партнер, работиме на континуирано поедноставување на царинската постапка. Секогаш сме подготвени да ги слушнеме барањата и потребите на економските оператори, кои ја ценат потребата да бидат интегрирани со царинските органи и да ги следат промените на осовременување и дигитализација на царинското работење. Во таа насока би сакал да искористам оваа можност да ги повикам и сите учесници во царинската постапка на промовирање и размена на информации за поголема употреба на дигиталната технологија во остварувањето на нивните цели во текот на оваа година. Ваквите позитивни чекори треба значително да придонесат кон остварување на стратешките цели на царината, вклучувајќи подобрена наплата, приходи, поголема сигурност на границите, подобрена трговска статистика, како и олеснување на трговијата, како и значително соочување на граничните агенции со дигитализацијата со цел подобрување на нивната ефикасност и ефективност. Светот се глобализира, а истовремено останува локален. Да бидеш меѓу најдобрите во глобалниот свет е тешка мисија. Патот е тежок, тоа сите го знаеме, но токму поради тоа, секое поместување кон подоброто, макар и за милиметар, е голем успех и потврда за посветеността за достигнување на вистинските цели. За крај, на царинските службеници би сакал уште еднаш да им го честитам празникот 14. април, денот на Царинската управа, и да им посакам да бидат горди носители на промените кон подобар живот во Република Македонија. На сите вас присутни, повторно да ви заблагодарам за поддршката на нашиот стремеж кон нови достигнувања и успеси. Ви благодарам. Поштувани гледачи, тоа беше се во ова најново издание на емисијата Бизнес Лап. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Се гледаме наредниот четвртак. Пријатно.